Здружението на граѓани Скај Плус од Струмица во наредната година ќе ја мери отвореноста и транспарентноста на општина Струмица, но и на општина Василево. Во рамките на проектот на УСАИД за граѓанско учество, започнува нов бран на мерење за отвореноста на 17 институции на локална самоуправа во земјава. Фондацијата Метаморфозис во партнерство со организација од Кавадарци, Куманово, Тетово, Штип, Скопје, Прилеп, како и Скај Плус од Струмица, ќе спроведе мониторинг на општините распределени низ секој статистички регион во нашата земја. Индексот на отвореност е композитен показател кој што се определува преку степенот на отвореност на институциите кон граѓаните и општеството и е создаден со цел да дефинира до кој степен граѓаните добиваат погодни и разбирливи информации од институциите, но и од општините. За да се измери степенот на институционална отвореност, следејќи ги меѓународните стандарди, препораки, како и примери на добри практики, со индексот на отвореност ќе се семантираат институциите според посебни квантитативни и квалитативни показатели, како на пример пристап до информации на официјалните веб страници на институциите, квалитетот на правната рамка за одделни прашања, други извори на информирање на јавноста, објавени податоци за работењето на институцијата, јавни набавки, информации за трошењето на јавни пари и така натаму. По завршувањето на мерењето на отвореноста на општините, а врз основа на анализните податоци, Фондацијата Метаморфозис ќе изработи документ за јавни политики и ќе организира кампањи за застапување со цел да се помогне на таргетираните општини во покривање на нивната отвореност кон граѓаните.